Детските игралишта со кои стопанисува Општина Кочани се обновени и реконструирани од страна на Општина Кочани и комуналното јавно претпријатие Водовод. Градоначалникот Ратко Димитровски денеска пред медиумите даде апел до сите несовесни граѓани да не продолжуваат со уништување на спортската опрема на игралиштата, бидејќи тие се изградени за спорт, забава и рекреација за најмладите сограѓани. Сакам да оваа прилика им порачам на сите наши сограѓани да водат и тие грижа за овие наши детски катчиња, заради тоа што тие се наменети за нашите најмлади сограѓани. Секоја злоупотреба која што ќе ја забележат и секое неовластено пристапување на повозрасни лица и користење на повозрасни лица, би било добро да се пријави на нашите комунални редари во општината Кочани или во комуналното јавно претпријатие Водовод, со цел да се превенира, односно да се тие таквите постапки отстранат. Ние заеднички со нашите комунални редари и со полицијата ќе настојуваме максимално да ги таквите појави санкционираме, заради тоа што сепак тоа е опрема која што е издвоена од средствата на граѓаните на општина Кочани. Инаку, општина Кочани започна со обнова на игралиштата во месец јануари, кога беше направен увид на настанатите штети и за краток период обновени се вкупно 15 игралишта на повеќе локации во градот.